Претходната влада незаконски вработила повеќе од 10.000 луѓе, од кои над 4.000 само на денот на одржување на изборите во октомври, обвини денеска министерот за информатичко општество Дамјан Манчевски. Согласно изборниот законник и изборната регулатива што важеше согласно договорот од Пржино, не беа дозволени никакви вработувања и ангажирања на лица. Нашите анализи покажаа дека сепак во овој период биле ангажирани вкупно 7.708 лица. Само на 17. октомври, на денот на распишувањето на изборите, биле ангажирани 4.473 лица. Останатите 3.235 во деновите кога постои ама апсолутно никаква законска основа за нивен ангажман. Околу обвинувањето од опозицијата за партиските и незаконски вработувања на новата влада, министерот истакна дека досега вработени се само 96 мина, кадар зад кој не стои ништо спорно и противзаконско. Манчевски повтори дека отпуштања во јавната администрација нема да има. Превработеноста ќе се реши преку реорганизација. Министерството за информатичко општество и администрација излезе со еден извештај за вкупната бројка на вработени во јавниот сектор и тоа броеше над 129.000, скоро 130.000 лица кои што се вработени. И тогаш и сега кажувавме дека ова не е финална бројка затоа што не ги вклучува вработените кои што се во акционерските друштва каде што државата има свој капитал. Точниот број вработени во јавната администрација Манчевски очекува да се знае на крајот од годинава. Во фаза на изработка е детална функционална анализа, истакна министерот.